Отидоа Курбан 10 милиони денари од буџетот на општина Берово како резултат на студената војна помеѓу Советот и градоначалникот. Советот кој е во рацете на опозиционата СДСМ не го поддржа ребалансот на буџетот, со кој буџетот требаше да биде зголемен за 150.000 евра средства за европски проекти. Градоначалникот Наџински обвинува за обструкција од Советот. Нивната одлука е исклучиво политичка, со една желба да нема развој во општината, да се стагнира, поточно средствата добиени од донации, добиени од проекти од Република Франција, проекти од Република Словенија, кои ни се одобрени и средствата се преведени на донаторските сметки, сега се ставени во пасива. Председателот на Советот, кој доаѓа од редовите на СДСМ, е дециден. Градоначалникот води инает. Не сакаше да го прифати нашиот предлог и 450.000 денари, предложени за непродуктивни ставки, да ги пренамени за водовод и канализација. Нема потреба од ребаланс, да ги оставиме во водовод и канализација, каде што има потреба за населените места Ратево и Двориште, кои секоја седница инспекторите ни доставуваат дека има проблеми со водоснабдувањето. Повеќе од 2 години Берово функционира со клучни органи кои припаѓаат на двата лути партиски ривали. Па мислам дека во цело време се трудат, значи се тоа што е добиено како проект е одобрено со билатерални односи со канцелариите од амбасадите во Република Македонија, дека се трудат да го обструираат. Па до сега не сме одбили ништо на градоначалникот што е било во интерес на граѓаните на општина Берово. Годинешниот буџет на општината е 189 милиони денари. 10 милиони денари ке чекаат подобри времиња.